Следниот прилог ќе ги заинтригира, ако не повеќе, оние кои што се љубители на илузијата и магионичарските трикови. Во продолжение го гледаме илузионистот Филип. Тука со нас објектив е охридскиот илузионист Филип. Филип, здраво. Здраво. Кажи ми, од кога започна со илузијата? Па, професионално се занимавам од пред 2 лета, значи од август 2009-та. А аматерски неколку години пред тоа, али со поедноставните трикшиња, тие што се математички такви со броење, тие дека прекинав да ги користам. Професионално, значи скоро 3 години. А што те поттикна да станеш еве познат илузионист? Која беше желбата? Првите почетоците во илузијата ми се од мојот татко, поедноставните трикшиња. Потоа ми стана многу интересно, се заразив со тие трикови. Почнав преку интернет, па на крај да стигнам до ниво каде што сам ќе измислувам рутини, трикови и ќе стигнам на некој ниво каде што можам да настапувам јавно пред луѓе. А ти си член на асоциацијата НМАМА, кажи нешто околу тоа. Да, јас сум еден од членовите и коосновач на НМАМА. НМАМА стои за Нова Македонска асоциација на магионичари. Постоиме од 21 мај 2010-та, значи сега правевме пред месец дена роден ден. И нашата цел е афирмација на магијата во Македонија. Ова е првата асоциација во Македонија, официјално примена во интернационалното членство на светските магионичари. Кажи ми, каде се настапуваш? Па, како колектив настапуваме на повеќе отворени настапи. Значи, настапивме на Баскерфест. Голема благодарност до Пане Темов, каде што по втор пат ни даде, 2 лета поред ни даде кредит да настапиме таму. А целосната организација му припаѓа на Гого Реквием, нашиот председател, Георги Гавровски, каде што успеат да покрие све, да организира, да тоа изгледа на едно ниво. А кажи ми, дали имаш некој идол, некој магионичар или илузионисти од на кој што се подпираш? Па, секако мораме да имаме некој што ни е пример, за да имаме амбиција да одиме понатака. Иако тие не се толку познати во државава, тие се Јуджин Бергер и Биг Мек. Ти благодарам многу, па да проследиме некои од твоите трикови. Благодарам, ја. Значи, ево може да видиш, имаме свилио на маранче црвено. Така. Земи со маркер, подпиши го, напиши на него што сакаш, за да сме сигурни дека цело време работиме со истото маранче. Добро. Еве, значи, Ели. Така? Да. Сега, твоето маранче ќе го подпиша. Ставаме внатре. Дај ми 10 денари, 5 денари, било шо? Значи, овие се твои 5 денари, така? Да, мој се. Ева да видите дека се најнормални 5 денари. Стари видлагов не се најнормални, овие се малце магични 5 денари. Затоа што се тие единствените 5 денари ше може марамчето да ни го донесе назад. Кажи го, дали е твоето марамче? Да, ова е моето марамче. Ете ги не зините 50 денари. Назад. Значи, како за крај, имаме еден прстен. Метален прстен, со тоа што ќе пробам да ја фокусирам мојата енергија на овој прстен,